Во очекување на новата генерација на Навара, Нисан ја обнови сегашната верзија на Pathfinder, кој ја дели платформата со глобално популарниот пикап. Одлучувајќи се за прилично воздржан пристап, редизајнот на Pathfinder е благ, технологиите модернизирани, а механиката остана непроменета. Измените се дискретни, но промислени, бидејќи овој модел е еден од најважните за јапонскиот производител во Америка, каде и се произведува. На прв поглед изгледа скоро исто, само деталите откриваат дека се направени напори естетски да се усклади со поновите модели на марката. Внатрешноста доби осетно помодерен карактер благодарејќи најмногу на големиот централен екран, кој сепак не ги протера физичките аудио команди што го опкружуваа. Опременоста е збогатена со неколку ставки кои кај конкуренцијата веќе се стандардни. Купувачите посебно ќе се радуваат на продзирната хауба, која овозможува на екранот да се види положбата на предните тркала при возење на терен. Под неа сѐ уште се наоѓа проверениот и докажан 3,5 литарски V6 со 284 коњски сили, спарен со девет степена автоматика, додека погонот на сите тркала е опционален. Цените не се објавени, но се очекува благо покачување од сегашните 38.000 долари.